Ангела е починатиот македонец граѓанин на Штип, биш припадник на вооружените сили на армијата на Република Македонија. Во мош нештурата потврда за трагичната вест што доцна попладнево пристигна во Министерството за надворешни работи, а испратена од корејската компанија ХГС Кореја, на чиј брод наменат за превоз на стоки се случила несреќата, стои дека во водите на Индискиот океан во близина на брегот на Шри-Ланка починал Нивен Вработен, инаку еден од неколкуте македонци кои биле работно ангажирани за обезбедување на бродот од така наречените морски пирати. Други детали портпаролот на Министерството за надворешни работи Боро Мирчевски за Канал 5 најави до крајот на денот или во текот на утрешниост, се во зависност од тоа како ќе пристигнуваат информациите од спомнатата компанија, собственик на бродот превозник. 33 годишниот починат Штипјанец беше семеен човек, оженет, татко на едно дете.